Овој надпревар се одвиваше во областта на хемијата, биологијата и физиката. Ние учествувавме во полето на хемијата со проект композиција на нови антиоксиданти, витамини, полифеноли, за кои што имавме подршка и заедно со нашите ментори Снежана Илиевска-Поповска и Зуле Цонева. Го подготвивме овој проект, како и голема благодарност до професор доктор Лилјана Колева-Гудева на Универзитетот Гоце Делчев Штип. Тината на проектот е тоа што, всушност, во кратки црти, антиоксиданси ни се многу потребни во нашите тела да не одбранат од слободните радикали кои што всушност предизвикуваат многу штетни реакции во телата, и сакавме да создадеме некој нов вид на антиоксиданси кои подоцна, доколку е возможно тоа, ќе преминат низ фабрички преработувања и испитувања и ќе бидат прифатени, па може во иднина се надеваме ќе бидат употребувани во козметичка индустрија, медицина. Секако дека треба се постои повеќе внимание за формирање нови антиоксиданти, бидејќи тие најмногу помагаат против големи болести, како што се ракот, Алцхаймер и други кардиоваскуларни болести. Подготвувавме цел месец за овој проект, но со помош на нашите ментори и со мојата ученичка Ева, во лабораторијата во училиштето Јана Сандански, успеевме да го направивме со голем успех нашиот проект.